Dobro utro i deneska i dobro dodate vo ušte jedno izdanje na utrinskada programa na Space Radio. Кое што ја слушате секој работен ден. Само на фреквенциите на Space Radio, кое што е 24 часовно онлайн интернет радио. Inako, ja sam vašiot voditel i urednik, a isto tako i sostavnik na ova online internet radio, ali kada što, ja slušate ova utrinska programa so Aleksandar Santovski. Deneska je sreda, 4.7.2012, znači 7. od meseca od 2012. godina. Денеска многу жешко време, ке достигна температурите до 20 и, односно, до 36 степен жешко време, затоа ние за сите вас препорачуваме да што повеќе седите во затворени простории, односно да не се изложувате многу на директно на сонце, затоа што е штетно, и да пиете што повеќе течности, а исто така, нормално, како течност, тука секако сите, секој утро го ставате вие и вашето кафенце, со кое што се будите, кое кафе го пиете, ние ви препорачуваме да пиете Нескафе Класика. Од сега и натаму имате и во зелено пакување Нескафе Класик Стронг, кое што колку толку побрзо ви дава можност да се расвестите, расоните и да ги почнете секојдневните обврски сите вие. И најнормално, нели, да сите оние слушатели кои што секојдневно го слушате Space Radio, да и денеска се вклучите и го слушате Space Radio, да ја слушате ова утринска програма, која што оди секој работен ден од 10.30 до 11.30 часот, на фреквенциите на Space Radio, со вашиот водител и уредник, со Александар Сантовски. Инаку, да напоменам на кои линкови може да го слушате Space Radio. Space Radio може да го слушате на radio.mk.com.mk, на spacer.io.listen.to.myradio.com, на myradiostream.com, на stream.net, на radio.cz и на, нормално, на аудиострим на фанпејдж страната на Facebook. Може да го слушате Space Radio, инако на фан страната на Facebook ги имате сите линкови на кои што е постирано радиото Space и каде што вие можете да се одберете од каде би сакале да го слушате Space Radio. Нормално тоа вие ќе си одлучите, ќе си одредите. А инако тука ние и плюс ги снимаме и емисиите, значи сите емисии
на Space Radio кој што идате во термините, кој што имате, значи може да видите на фанпејдж страната на Facebook кој емисии идате и во кој денови и во кој термини. Ги снимаме и ги ставаме на YouTube, можете и таму да ги најдете, значи сите оние сите вие кои што нема да имате можност, значи дали поради тоа што сте на вашите работни места и сте зафатени со работа, не можете да го слушате Space Radio, или пак заради некои други причини, ќе може да ги најдете емисиите на YouTube на Александар Сандовски профил, таму сите емисии ви се постирани, се можете да слушате. Инаку, најпрво ќе кажам вечер да не ја заборавите емисијата која што оди од 18.30 до 19.30 часот, емисија за Smooth Jazzy Jazz со мене, каде што стандардно, како и секоја недела, во понеделник, среда и петок ја слушате емисијата за Smooth Jazzy Jazz, во понеделник и петок од 19 до 20 часот ја слушате, а во среда од 18.30 до 19.30 ја слушате емисијата за Smooth Jazz и Jazz со Александар Сантовски. Инако Space Radio не го слушате само во Македонија, туку го слушаат и надвор од Македонија, тоа е онлайн интернет радио кое што е 24 часовно. И каде што во овој момент слушате утринска програма, иде од понеделник до петок во терминот од 10.30 до 11.30 часот, и каде што одиме стандардно со оние информации од филмските и музичките вести, и каде што пуштаме и многу музика по наше, а и по ваше барање, затоа што вие, ние сме секогаш тука за вас, за да ви трне денот поубаво. А ние тука во овој момент ќе слушнеме на музичка номера, ќе го слушнеме Phil Collins со In the Air Tonight. Една прекрасна номера за сите вас, а потоа повторно се враќаме во утринската програма на Space Radio. It's all been a pack of lies.
А вие сте повторно во утринската програма на Space Radio. Слушавте композицијата од Phil Collins In the Air Tonight. А ние продолжуваме понатаму со многу информации од филмските и музичките вести. Точно е 11 часот. Уште некој си половина час се дружите со утринската програма на Space Radio. Секој работен ден од 10.30 до 11.30 часот на фреквенциите на Space Radio. Инаку, Celebrity, наслов на Кардија Шан за InStyle. Со незината скромна висина и раскошните облини, Ким Кардијашан се разликува од класичните слаби девојки кои се дел од модниот свет. Може би токму затоа повторно се најде на насловната страна од августовското број на магазинот InStyle. Кардијашан, 31 годишната, позираше во секси црвен фустан и црни подпетици, заведнеш потоа да ја видиме во уште неколку изданија. А тука ние продолжуваме понатаму. Топол ден. Инаку утре и во петок се очекуваат врнежи од дожд, значи мало симнување на температурите, малко освежување со дожд, но колку ќе се симна температурите ќе видиме дали ќе има малку освежување, оладување од секојдневните пеколни температури кои што достигнуваат до 36-тиот, односно 37-тиот целзиусов степен во Македонија, во Скопје. Инако во овој момент им благодариме и на тие слушатели, на сите што не слушаат и од другите земји. А ние тука продолжуваме понатаму со утринската програма на Space Radio. Blur прави премиера на песните преку Twitter. Одново обединетата рок група Blur освои необичен начин за премиерно прикажување на нивните песни настап во живо на Twitter. Квартетот објави линк со нивна изведба на балкон на тајна локација со која тие ја најавуваат песната Under the Westway. Бендот кој последен пат се обедини во 2009
работи на најмалку два музички записи додека се подготвува за најновото шоу кое се емитува следниот месец. Неодамна членовите на бендот ги испровоцираа своите фанови објавувајќи слики од поставувањето на нивната опрема како и од серија на слогани. Групата предводена од Даймонд Албарам, кој продолжува да учествува во други бројни проекти како Горилас, ке има своја изведба во Хайд Парк наредниот месец во шоу кое што се совпаѓа со церемонијата на затворање на Олимписките игри. Во низа на прашања и одговори преку Твитер, бендот потврди дека нивниот концерт ќе биде збир на песни од нивната кариера, вклучувајќи ги и новите записи. На прашањето како е да се свири повторно заедно, гитаристот Грахам само одговори како свилено сако од дома. А ние тука продолжуваме понатаму со утринската емисија на Space Radio. Инаку, што би сакале да слушате во овој момент, која музичка номера, може да ни пишете на профилот на Facebook, на фанпејдж страната. Ние ќе ви ја пуштиме музичката номера сите вие може да ни пишете инаку вечер од 18 до 18:30 до 19:30 часот може да слушате емисија за Smooth Jazzy Jazz со Александар Сантовски. Инаку од денеска веќе ќе може, значи освен што ќе не слушате, освен што ќе слушате емисијата, ќе може значи и да не гледате и преку лајвстрим, од каде што ја водиме емисијата за Smooth Jazzy Jazz. А тука ние идеме со многу музика и со многу информации. Naomi e Lady. Првите фотографии од снимањето на Kate in Fight, биографскиот филм за починатата англиска принцеза Дајана, беа објавени за јавноста. Во главната улога на принцезата Дајана ќе имаме можност да ја видиме австралиската актерка Naomi Watts,
Apocryneak Ekdumat i Naven Endurs i Charles Edwards. Режисер на филмот е Оливер Хиршбейгел, а сценариото го напиша Стивен Джефрис. Филмот ќе се фокусира на животот на Дајана во последните две години од животот, се до фаталната сообраќајна несреќа во Париз во 1997 година. Премиерата се очекува на почетокот од следната година. Слушайте утринска програма на Space Radio секој работен ден од 10.30 до 11.30 часот на фреквенциите на Space Radio со вашиот уредник и водител Александар Сантос. Слушайте Space Radio 24 часа на онлайн интернет радио. А вие сте повторно во утринската програма на Space Radio. Која музичка сакате, музичка номера сакате да слушнете во овој момент? Може да ни пишете на фанпејдж страната на Facebook. Сите вие. А тука ние ќе пуштиме нешто, една музичка номера. Ќе пуштиме нешто од Јоце Панов со композицијата Нико те нече полети. Тако нешто од 2011-та на прекрасна музика да се слушаме Јоце Панов. Ночас у звездама tražim oči i sanjam budan da si ovdje dok te grle tuđe ruke umro bi ja njemu rame kao jastuk nudiš i moje mjesto sada krade kad bi znala sve što Yeah.
život i što bilo gdje. Tuko se sa svakim samo zbog tebe, samo zbog tebe. Jer niko te neće voljeti tako više od sebe. A to nije lako, to jednom se dogodi, znaj. Ja sam taj, da ja sam taj. Da gi spoznajeme svojite koreni minato i istorije, našite bogati arheološki lokaliteti kako biserina antikata i civilizacijata. Sela, so tesni kaldarmizani ulici, stari makedonski kući izzidani od kamen i dvorovi zagradeni so avliji koji ostavaat impresiven belek so svojata jednostavnost. Priličenstveni antički gradovi koji svedoča za bogatata istorija na ovije predeli. Praistorijski naselbi, stari 7000 godini koji denes predstavuvaat vistinska muzejska redkost. Očustvajte ja svojata tatkovina odblisku i otkrijte go sobstveno to bogato minato. Otkrija istorijata. Istražija Makedonija. А тука ние веќе и ја завршуваме утринската програма на Space Radio, која што ја слушате секој работен ден од 10:30 до 11:30 часот. И денеска во среда ја слушавте утринската програма на Space Radio со вашиот водител Александар Сантовски, водител, уредник и собственик на ова радио. Јас тука ве оставам во добро расположение, имајте пријатен ден и пријатна вечер до оние кои што не слушате и во другите земји. И само да напоменам вечер да не заборавите емисијата од 18:30 до 19:30, каде што оди за Smooth Jazz и Jazz. Нормално како што ви најавив во почетокот на емисијата, иде во понеделник, среда и петок. Понеделник и петок од 19 до 20 часот, а во среда од 18:30 до 19:30 часот можете да слушате емисијата. И се слушаме утре повторно, каде што слушате емисија за, каде што студио слушате утринската емисија од 10:30 до 11:30 часот со Александар Сантовски. Имајте пријатен ден. Слушајте утринска програма на Space Radio секој работен ден од 10:30 до 11:30 часот на фреквенциите на Space Radio со вашиот уредник и водител Александар Сантос. Слушајте Space Radio 24-часовно онлайн интернет радио.